До сега не, се работи само за еден ден од кампањата, но навистина е рано да се каже. Се надевам дека нема ни да има до крај на кампањата. Оно што јасно, силно и недвосмислено сакам да го порачам до сите вработени во јавниот сектор, не само во администрацијата, во целиот јавен сектор. Веднаш да реагираат и да пријуваат било каков притисок од страна на било кој раководен кадар во администрацијата.